Традиционално, значи, секоја година по повод одбележувањето на разловечкото востание во случај од 143 години се одбележува годинава, овде се врши панихида. Разговараме со еден од внуците на поп Стојан. Да ни кажете нешто еве за ова место каде што сме сега. Овде ние се наоѓаме во притворот на црквата Свети цар Константин и царица Елена. Инаку тука се помоштите на починалите свештеници кои се едните се починели, мислам, убиени 1914 година, а другите со по Манасија си е со своја смрт, а додека поп Стојан не е донесен тука, туку тој е во Бугарија закупан затоа што тој починал во Рилскиот манастир. Разловечкото востание го кренал поп Стојан затоа што турскиот војсководи што бил во селото правил доста зулуми и затоа поп Стојан решил на некој начин да го протера турчинот од селото Разловци и да дигнат востание каде што најпрво се собрале со неговиот зет од Берово, Димитар Поперовски, кој што исто така бил доста учен човек, кој ги разбирал тогашното време, сакал да бидеме ослободени од османлиите и затоа заедно со поп Стојан, кој доста му помогнал, го кренале разловечкото востание, но тука не биле сами тие двајца, тука им помогнале и самото население од селото Разловци, од околните села, дури имало и борци од Радовишкиот крај, од Пехчево, значи имало доста кои биле организирани. И тоа го организирале на местото наречено Калаѓерѓево, каде што се договориле каде и на кој начин да действуваат. Инаку поп Стојан го фатаат турците, една чета од турците, го носат во Рилскиот манастир и така тој таму го завршува својот живот. Добро се слави и традиционалниот собор, но тоа е на Свети цар Константин и царица Елена, како што се вика и црквата. Да, на 3 јуни е тука соборот на исто селото слави, али тоа е фактички патронот на црквата Свети цар Константин и царица Елена.